Со притисок и уцени, вака раководството на Штипската болница придомислувале дел од лекарите кои сакаат да тужат или веќе поднеле тужба, поради тоа што дежурствата не им се исплаќале согласно колективниот договор, тврди во телефонски разговор првиот синдикалист во Штипската болница, доктор Ѓорѓи Денков. Според него, на дел од специјалистите кои сакаат да тужат, им биле укинати дополнителните приходи, кои ги добивале по основ на реализирани прегледи во други здравствени установи во регионот каде што има дефицитарен кадар. Бројот на општи лекари и специјалисти кои тужат или ќе тужат е голем, а станува збор за сума на пари која би можела да ја блокира и сметката на болницата, додава Денков. За тоа дали дел од општите лекари и специјалисти трпат притисок и уцени од сегашното раководство, побаравме одговори од директорот на болницата, доктор Ален Ѓоргиев, кој негира дека со уцени и притисок сакал да ги предомисли своите колеги. Тој прашува зошто досега молчеле и никогаш јавно не проговориле за проблемот со кој се соочувале 10 години. За рис Ѓоргиев вели дека истиот тој синдикалец во 2012 година, кога лекарите штрајкуваа, вршеше притисок и уцени врз болничкиот персонал за да не го напуштат синдикатот. Први кои ја тужеле болницата поради неисплатени дежурства се болничарите. Дел од тужбите веќе се добиени, а со помош на извршители, болничарите успеале да си ги наплатат заостанатите долгови. Според првичните анализи, тужбите за неисплатени дежурства согласно колективниот договор, болницата ќе ја чинат над 123.000 евра.